Поред резултатите од последните извештаи од извршените анализи на здравствената безбедност на водата за пиење од природните чешми, Јавната здравствена установа Центар за јавно здравје Велес дава стручно мислење дека во најголем дел од испитаните примероци водата за пиење не е својствена на прописите за бактериолошка анализа поради зголемен број на индикатори на фекално загадување. Оваа вода не може да се користи како вода за пиење. Водата од природните чешми во Бачино Село и Шорка, според последниот извештај, е безбедна за пиење, но и оваа вода е со променлив квалитет. Водоводите пак во селата кои со одлуки на Советот на општина Велес се дадени на управување на ЈКП Дервен, испорачуваат безбедна вода за пиење до жителите со квалитет што одговара на законските прописи. Тоа се водоводите во селата Сујаклари, Црквино, Мамутчево, Сливник, Иванковци и Караслари. На градскиот водоснабдителен систем, освен градот Велес, приклучени се и населбите Порцеланка и Превалец, селата Горно Оризари и Новачани, како и викенд населбата на езеро Младост. Општина Велес ја известува јавноста дека најбезбедна е водата за пиење од градскиот водоснабдителен систем и системите во селата кои што се стручно управувани од јавното комунално претпријатие Дервен.